Добар ден. Поминаа повеќе од 3,5 години од владеењето на градоначалникот на општина Берово и сега, на помалку од 5 месеци до локалните избори, време е да го потсетиме на неговата програма за живот во Берово, на која тој очигледно заборавил. Да започнеме од неговиот клучен и стратешки проект – развивање на туризмот, кој е навистина од витално значење за општината, со посебно ставен акцент на комплексот Беровско езеро, едно од обележјата и еден од символите по кои е препознатливо Берово во цела Македонија, па и пошироко. Ревитализација и реконструкција на руинираното детско одмаралиште и бунгаловите, заедно со летната тераса и ресторанот, обновување на кајакарскиот клуб и изградба на модерни спортски терени во склоп на самиот комплекс. Рок за исполнување на овој клучен проект од програмата за живот во Берово е 2021 година. Целни групи кои се засегнати од реализацијата на овој проект се туристите, посетителите, инвеститорите и сите граѓани на општина Берово. И за жал, вистината е сега ваква. Ревитализацијата на комплексот не е ниту започната, ништо од зацртаното во програмата не е ниту отпочнато, а не пак реализирано. За обновениот кајакарски клуб и за кајаците можеме само да сонуваме. И како шлак на вашата програма, во контекст со ревитализацијата на Беровското езеро е воспоставување на контакти со домашни и странски инвеститори и зајакната меѓународна соработка со Република Бугарија, со цел решавање на проблемот со отварање на граничниот премин Клепало, кој исто така е од витално и стратешко значење за целата Малешевија. И навистина пробавте да ја зајакнете меѓународната соработка со Република Бугарија, но од сето тоа добивме само слики од состаноците во вашата канцеларија и репрезентациите организирани во чест на соработката, но преминот уште е со статус кво, а од наша страна и она што беше направено за овие 4 години е уште поруинирано, а од страната на Република Бугарија никако да се доасфалтираат останатите неколку километри за поврзување со граничниот премин. Инаку, и за овој стратешки проект, рокот за реализација ви беше тековната 2021 година. Од самото тоа се гледа колку се успешни и овие ваши обиди за зајакнување на меѓународната и меѓуграничната соработка со Република Бугарија. Е па затоа, сега е време, како татко на општината, да ги погледнете во очи граѓаните и да им ја кажете вистината дека бесрамно во очи ги лажевте. Време е, храбро и машки, ако можете, да им признаете на граѓаните дека не успеавте да го реализирате вашиот единствен клучен и стратешки проект од вашата програма за живот во Берово.